Од синоќе библиотеката на фестивалот In Vinica Veritas доби нова европска димензија со промоција на третото издание на книгата Трагачи по парадокси и предходно издадените книги Балканска трансферзала и во Сатирата е вистината. Книгата има околу 400 страни, секој автор има по 6 страни, секој автор има некаде по 30 афоризми и ако се една проста математика, 61 автор по 30 афоризми, негде преку 1800 афоризми. Инаку за оние што не ги следат овие работи, фестивалот In Vinica Veritas е еден од ретките фестивали во светот, што има своја библиотека, односно библиотеката Балканска сатира, која веќе со ова книга прерасна во европска сатира. Исто така ова книга веќе имат голем интерес за промоции како во Македонија, така надвор и од Македонија, но веќе се прават и напори со наши пријатели сатиричари, веќе имаме конкретни разговори со сатиричари од Бугарија и од Романија, оваа книга да биде преведена на романски и на бугарски јазик. Синоќе во рамките на интернационалната вечер беше промовирана и книгата «Женско писмо», темпорална антологија од авторот Дејана Саиловик, во која има 1805 женски афоризми. Во рамките на вечерта, која имаше и музички дел со групата Квинс, се промовира и карикатурите на српскиот карикатурист Никола Драгаш. Во текот на денешниот ден, работилници за карикатура во училиштата одржаа Миле Ѓоргиовски и Миле Манчевски.